Dragi moji, dobrodošli u još jedno druženje Makedonije, ne brigade sa mene Čanko, znači od Glavovci Nike Raviot. Interesni nastani, već je ova snimanje, to je točno na den odvođivano, vi ga gledate 20 dana pokasno bez razlika, znači standardno Ohridna 18. 19. 20. je centar na svijetu, zato što najinteresnite zbidnuvanja se tuka. Ке почнеме ние со песа кој што е редот, ќе се подсетиме после што се случуваше све за водици во Охридскиот стручкиот регион, ние малу и се чегувавме кој викаме дека Охридјанец го фати крстот во Охрид, Охридјанец го фати крстот во Скопје, Охридјанец од Варош го фати крстот во Дебарца, Домазет од Охрид го фати крстот во Берово, студентот Штип во Штип го фати крстот, а студентот од Охрид и така натака, и така натака. Значи Охрид победи и годинава. Ајде да почнеме со музика и продолжиме. Останите вие со нас во добро расположение, во добро расположение, позитивна мисла, слушаме добра музика, а ќе има и многу, многу интересни гости. Останете така, продолжуваме ојме со песна Другари и другарки, браќа и сестри, дами и господа. И така, кој шо реков за вакви празнични изданија, сега ќе додиме со појке музика, сега вака ќе направиме, ќе видиме неколку инсерти од водици, све што се случуваше во Охрид, може ако имаме нешто од регионот, мојме да видиме во следните неколку минути, продолжиме со песна, тамам за тоа време јас да стигнам кај професорите од Угостителското училиште од Охрид, која подготува традиционално чорбата веќе неколку години, да поразговараме за нив, дали ова традиција колку години веќе трае во Охрид и дали планира да продолжи, се надам ќе продолжи, затоа што како што можете сами да видите, имат многу гужва, многу народ е собран денеска, а Бога ми убав празник е. За многу години одиме со прилогот од колегата Коджак, да видиме све што се случваше за водици, одиме со некоја песна и продолжиме. Останите со нас. Во Јордание гнишајуши ся Тебе, Господи, Троическој јави ся поклоненије, Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возљубљенога Тја Сина именуја, и дух во видње голубине, Izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej slava Tebje. И како што реков, традицијата продолжува, професорите од Угостителското училиште, туристичко училиште, добро, аз дека се занесен во, во чорбава, професоре, која година поред? Шеста година поред ја правиме оваа чорба. Значи, знам дека имат многу зајре, што викаме ние по-охридски, се спремате неколку дена, јас секоја година сум со вас традиционално веќе, неколку години. Колку дена се подготвуваат, колку дали учениците помагаат, дали само вие професори ве? Со чорбата, подготовка за чорбата почнавме од 18 јануар, затоа што вчера беше водици, така и ние малце да одмориме. Учествуваат 10 на ученици и 7 наставници вработени во училиштето. И ова денес што е, сте почнати негде околу 8:30, ево сега 12:30, чорбата е готова и можеме да ја поделиме. Значи, дојдеме точно на време, има многу народ, секоја година ова е знак дека чорбата е превкусна, секоја година има све појке и појке луѓе, добра традиција, лани памтам дека имавме и гости од Германија, амбасадорката мислам беше проба, беше, да? Градоначалникот е тука, ако најме во меѓувреме ќе го снимам и него, да не ви одземам време, значи посакувам уште многу, многу години да трае тоа традиција, а ние сме тука со вас да ја пробаме. Благодариме, а сега вие микрофонот, а јас вас веслото малку вие да помешате. Ево са јас да поможам, да не рече двака така, повелете микрофонот, а за брзо ќе пробаме и чорбата. Thank you.
И како што реков, почнавме со вкусната чорба, ќе ја вкусат, ќе имат за сите. Реков, покрај професорите, тука се и учениците од основното училиште, односно средното училиште угостителско Ванчо Питошевски. Основното ги вратив деца 4 години назад. Било како било, ојме со музика сега, а ние пошо, кошо е редот, последни ќе ја пробаме чорбата, да не правиме гужва. Ќе има за сите, мислам дека имат околу 1 тон, не сум сигурен тон или тон и половина. Било како било, останете вие со нас, ојме со неколку песни и продолжиме за Македонија, да не верит гајле. Стално позитивни, ведри и насмејани, затоа ќе останете на ова фреквенција. За многу години, мајче. Се најво, здрава и жива да си. На сите. Ето, драги мој градоначалникот, тука меѓу народот, дојдов на ред, без мене немој тоа манифестација, градоначалник за многу години, пак многу гужва, одлична организација, многу присутни. Продолжиме на Сарајиште втора година. Точно така. Слушал си суштината на ваквото собирање, представува моментот на враќање кон традицијата и убавите хумани и етички вредности кои што охријани несомнено ги поседуваат. И нашата цел во организацијата на овој празник или во омасувањето на овој празник е токму охријани на момент и гостите кои што престуваат тука, да прибегнат кон традицијата, кон вредностите на заедничкото живење, да се оттрнат од напнатоста на секојдневието, од стресовите во животот и од она што значи негодување, несогласување или спротивречност, и да се вратат кон оние стари, добри, традиционални вредности, обичаи и менталитет кои што го поседуваат и Охрид и Охријани. И она што денес можам да го видам овдека е нешто што го исполнува моето срце, а верувам и срцето на Охријани. Гледаме многу ведри, насмејани, расположени лица и на Охријани, и на гости, гледам од Струга и од други градови на Република Македонија и гости од надвор. И тоа е едно убаво чувство и продуховено чувство како еден продолжеток на празникот Богојавление така. Водици или во предвечерието на прославата на верскиот празник Свети Јован Крстител или она што представува традиција за Охрид, тоа се прославањето, односно одбележувањето на слави или на имендени така. Кои што ќе се случи вечерва. Тоа можеме да искористиме кој е на туристичка атракција во Охрид, затоа што Охрид не е само за налето туризмот од 2 месеци, ние треба да имаме 365 дена туризам, затоа што имаме толку интересни обичаи, толку настани што мора да се искористите. Убо почнавме од пред некоја година. Токму така, и тоа е она што странците и туристите го сакаат. И тоа е дел од она што некои многу често во Охрид љубат да кажат елитен туризам. Елитен туризам не подразбира елитни хотели или хотели од со 5 звездички или од висока класа. Елитен туризам подразбира сето она што европската или светската елита не може да го види во своите држави, а може да го доживее во други места и други дестинации, а едно од тие места секако несомнено е Охрид. Она што им не достига на странците и на гостите е да доживеат охридската традиција. Охридското секојдневие и начинот на живење на Охриѓани и неговиот менталитет. Секако дека Охрид има премногу што да понуди на странците и на гостите. Охрид ги нема само природните убавини кои што Господ не штедел кога ги давал на Охрид. Охрид има и многу од култура што да понуди. Не случајно Охрид е светско културно и природно наследство препознаено од ЮНЕСКО, бидејќи она што Охрид може да го понуди во културата, може да се преточи во настани и манифестации кои може да траат во текот на целата година. И тоа е она што ние како локална суправа се трудиме да го промениме во стратегијата на промоција и на маркетинг на туристичката охридска понуда, со внесување на нови содржини и на квалитетно нови настани кои што ќе привлекуваат гости во текот на целата година, а не само во една летна сезона во јули и во август. Так. И чинам дека успеваме. Чинам дека успеваме. Така, и успеваме, ќе успеваме, затоа што нормално нема ништо, а прашам дека вакви традиции, вакви настани и понатака ќе организираме ние како Охриѓани, све со цел да привлечеме што повеќе туристи, а и нашите сограѓани, како и што вие рековте, да се чувствуваат среќни, весели,
ќе се потсеат на традицијата дечина кои биле кои ги носели на Сарајшто и по Крајзеро. Луѓе тука гледам се сретнале, не се виделе неколку месеци, ќе седнете на рибче, една чорба, една паче, на чавче ракија, символично, гледам добро организирано година, немат гужви други години, да, со тенчери, со кофи, со добро народов, сегде, не само во Македонија. Секакви луѓе и ние така. Мора да живееме со сите луѓе и со сите нивни и предности, и слабости, така. И мани, и доблести. Нормално, ова е општонародно, ова е општонародна веселба, ова е општонароден собир во кој што може да видите луѓе од различни проминенци, од различни класи на општеството. Меѓутоа, едно е важно, дека сите се весели и сите се радосни. И она што вие добро го кажавте, основната е цел луѓето да прибегнат и да се вратат на охридската добра стара традиција, на охридскиот муавет, на кој што може да ги спои и да ги сплоти луѓето и муавет му фали на регионот, од кој што ќе произлезат многу креативни идеи за изградба на општествените вредности, меѓутоа и на сето она што значи вредност на градот Охрид. Тоа е основната цел. И ова е нешто што на секого го радува, овие весели и радосни лица. И добро кажавте, голем дел ке си приспомнат на минатото, на убавите спомени од минатото. Голем дел од луѓето може би не се виделе со години наназад, тука е ова место на кое што тие ке се видат и се споделат убави моменти од минатото и убави сеќавања и убави спомени. И тоа е нешто што треба почесто да го практикуваме, да ги зближуваме луѓето, не да ги разединуваме, туку да ги зближуваме. Повторно, да ги споделуваат правите, вистински вредности на едно заедничко живење, на едно семејно живење, малско живење или градско живење во крајна смисла на зборот. Фала ви многу, убав муабет направивме, да не ве задржам, има многу гости тука, да им посветиме внимание, па се гледаме во некоја стедна ваква прилика. Фала ви многу, господин градоначалник. Драги мои, поразговаравме малу сео градоначалникот, одиме сега со музика, ужуваме тука, не имаме што ни е пробано чорбата со мојот драг соработник Гоце, ама ние останиме за крај. Одиме со музика, ќе направиме уште малу муабет со некој од присутните, а вие уживајте со нас и не берите гајле. Гужва, забава, музика, многу народ, интересна традиција, како што рековме. Имаме доста гости од цела Македонија. Лани имаше од некој карневал од Грција, мислам беа дојдени. Не ги гледам во моментов, ако случајно се присутни, ке ги снимаме и нив. Реков, ојме со музика, ќе прошетаме уште малку, ќе ја проба чорбата. Здраво, на здрави, како е? Господ здравје за многу години, само уживајте. Кој што рековме, луѓе насмејани, се честитаме тука. Здраво, мајче, за многу години. Здрава и жива, да поможи. Господ здрави. За многу години, за многу години, радосни и весели. И ето така имаме доста гости тука од сите генерации. Здраво, дечки. Да не избегавте од нашко, а тук на распусте. Значи, малу муабет, малу музика во живот тука со нашите сограѓани и со гостите. Ојме слуш некоја песна, па да видиме ако па да видиме да пробаме ние малу од чорбата. Не мора прво ќе оставиме гостите да пробе нормално, за нас немаат проблем. Ајде, останите со нас и не берите гајле, одиме со музика. И тука на Сарајште, малу музика, малу муабет, традицијата продолжува. Еден од повозрастните жители на Сарајште, здраво, добре дојдовте. Добре дојдовте и ви, особено ми е драго што во дворов, ти дојдовме во дворов. Па сега, на вистина е така. Од секогаш било ова место дворот на гостите и од Републикава, и од Балканов се развиват, ево и денешниот ден е и толку богат со граѓани, со, ево овака, ние што седиме по овие куќи овде, ево мојата куќа, исполнети сме во душите, што, ето, сме дел од ова општо народна, како би рекол, весел. Кога се види двака гужва, кога има многу народ, кога има позитивна енергија, сите насмејани, секој ќе проба по малу чорба, без гужва, без тургање, имат паче, имат чорба за сите видов сендвичи со колбаси, кој нешто ракевче и било како било. Баш, ни е драго што е овака и вие констатирате, низ историјата, низ многу децении наназад, овај ден се славел овде првенствено како
еден граѓански кејф на рибарите. Така. Рибарите, ова е место постојбина на рибарите. Сигурно рибари имало и во другиве мали, но концентрацијата на фамилиите што живееле од рибарство се тука. И тие ова традиција е отпочнале и сега ево ние. Јас ќе кажам, ние по младите генерации, кога речам ние по младите, не мислам дека сум јас, тој по младиот, но јас се сеќавам кога бев уште дете, некаде ученик таму. 50-тите и почеток на 60-тите години, како деца ва сега што ги гледам и се радувам што ги гледам, се разбират. И јас бев од нив, возрастните, овака се веселија како ние денеска. Така, баш па сакав таа споредба да направам и баш ми се бендици што гледаме тука разни генерации, од дечино 3 до 4 години, па и до возрастни старци и старици од 80-90 години. Значи, тоа е баш онај народен собир, кој ги речиме, сите ги спотри да ги собири заедно на едно место. Гледам и определен број на мајки со млади деца, 2-3 години во преградка ги носат низ овај народ. Децата може би, ова не е за нив секојдневна гледка, се разбират, но во ваквава прилика, ето и тие се, како и јас некогаш, како и ние некогаш од малата, од мојата генерација, се разбират, се веселари. Така, фала ви многу што бевте дел од Небери Гајле, се гледаме во некоја следна прилика. Многу ми е драго, ево, и до година, на овај ден, добро здравје и да повторно се сретнеме. Така, живи, и здравје, и да се напиеме. Сега јас ќе направам оде и јас ќе пробам од ракија, знам дека домашна уба ракија е специјална. Ова ракија, не знам дали се снимат ова ракија. Нека се снимат, така. Во Варушкиот дел и Месокастро, тие старзаманските фамилија викаат скоро смртница. Добар ли си? Тоа не е погарден и не е со... Не дај Боже, смртница е лошата работа. Ова е си трај долго, си пиуцкаме. Што пиуцкате вие? Скоро смртница. Скоро смртница. И вие во Кошишта не заостанувате. Не заостануваме многу. Мали производители, висок квалитет, висока процентаж. Така. Драги мои, сега да ја пробаме со екипа чорбата, ќе пробаме мало дракивчето и ќе се одјавиме. Останите така. И ето така, муабети, убо си поминавме, чорбата уште не имаме пробано со колегава, ама сега ќе почекаме стрпливи сме ние, накрајано е бојто, најпоќе месо имат. Чала настарна, уба, интересна традиција, добро се дружиме, видовме што се случваше денес на денот на рибарите, видовме малу инсерти од водици од Богојавление, и охриѓани сегде победија. Здраво, добар ден, повелете чорба да пробате. Доста беше за денес, ќе останете со здравје, со песта почваме така и ќе завршиме, да пукнит. Здраво би трак. Така, во живо, нема мрдање кај нас, така работиме. Драги мои, не берите гајли, останете ми во добро здравје, многу среќа ви посакувам, кај да сте бидете позитивно расположени. Ќе завршиме со песта, јас тука ќе ви речам чао, до следната емисија. Ели на македонски, аривидерчи.